никој, никој, никој не ќе ми ја земе силата. Таа се раѓа во мускули на умов најсила. Никој, никој, никој од денес не ќе ме пресече. Го изџвакав линкот животен, од кој крвта мрзне. Никој, никој, никој не ќе ме расплаче. Ги зашив очиве. Во мене мирно спијат врвите. Никој, никој не ќе може да ја допре светлината. Во ова тело се тие скриени. Ја чувам за облаците. Ова е песната „Светлина за облаците“ на гостиварката Слаѓана Брезовска, сместена во нејзината прва стихозбирка „Своина“. Книгата со околу 70 песни синоќа беше промовирана пред гостиварската публика. Првенчето на Брезовска содржи стихови кои авторката ги пишувала повеќе од една деценија. Значи, 11 години имам пишувано и направив една селекција и избрав 72 песни и ги ставив во оваа книга, да. Пресрекна сум што ми се оствари сонот. Сѐ уште не можам да поверувам дека се случува ова и дека дојде оваа вечер и дека сите мои блиски се присутни. Се надевам дека ќе им се допадне содржината која ќе биде читана вечер од „Своина“ и се надевам дека ќе уживаат. Зашто јас веќе почнав да уживам. На промоцијата за творештвото на Слаѓана пред присутните зборуваше рецензентот на книгата доктор Тони Науновски. Стихозбирката „Своина“ на посебен начин дава голем придонес во развојот на современата македонска поезија, потенцираше рецензентот. И по својот стил на пишување, и по своето распрскнување на значењата кои што се иманентно содржани во сите песни кои што се во склоп на оваа стихозбирка, Слаѓана Брезовска успева да даде еден голем придонес кон понатамошниот развој на современата македонска поезија, особено во оној дел кој што конечно почнува и кај нас во Република Македонија да станува сѐ поактуелен, а кој што се однесува на постмодернистичките и постструктуралистички стилови на пишување и на разбирање на реалноста. Во таа смисла, се надевам дека и понатаму колешката Слаѓана Брезовска ќе продолжи да пишува во својот препознатлив и веќе афирмиран стил во македонската современа поезија. Вечерта, исполнета со поезија, музика и многу емоции, ја разубави и уметникот Живко Поповски Цветин, кој во оваа прилика создаде и сподели цветни пораки за мир. Стихови од Брезовска на промоцијата читаа Елизабета Питулкова, Виолета Секоска, Тамара Волчевска и Александар Алексов. Стојам пред тебе гола. Погледни ме, пред очите твои зголувам. Во трепет снага откупчувам. Стојам пред тебе гола. Почувствувај ме. Од душа терет истоварам. Од срце мраз растопувам. Стојам пред тебе гола. Помирисај ме. Вкусот ананас има мојата кожа. Стојам пред тебе гола. Допри ме. Лебдам во нежноста и сонот. Зареј ги нежно во мене забите. Стојам пред тебе гола. Вкуси ме. На небцава изгори се. Изџвакај ме и засити се со мене. Стојам пред тебе гола. Можеш да ме погледнеш, почувствуваш, помирисаш, допреш и вкусиш. Може да се облечеме во прегратка додека стојам пред тебе гола. Слаѓана Брезовска е родена 1980 година во Суботица. Живее и работи во Гостивар како тренер по кошарка. Член е на Здружението Културен бран, учесник на литературни читања. Нејзината поезија е објавувана во групни поетски збирки и на интернет портали. „Своина“ е издадена во едицијата „Гравитации“ на Здружението за наука и култура „Нова“ од Битола.